Дождот кој ноќеска со засилен интензитет заврна во Кочанско-Делчевскиот регион, предизвика одрони по должината на патот кон Македонска Каменица, создавајќи проблеми во одвивањето на сообраќајот. Поголеми одрони утрово се забележани кај местноста Баткова чешма. Освен на оваа локација, помали одрони од камења и земја има на повеќе места, но не предизвикуваат поголеми проблеми во сообраќајот доколку се вози внимателно и со прилагодена брзина. Во текот на ноќта времето беше претежно облачно, на повеќе места нестабилно, со пороен дожд, грмежи и засилен ветер. Во Кочанскиот регион процесите беа поинтензивни во форма на невреме со пообилен дожд, за кратко време силен ветер, електрични празнења, информира од УХМР. Најмногу дожд заврна во Крива Паланка, 33 литри на метар квадратен, 25 во Кочани и Виница, 14 во Берово, 12 во Штип, а 7 литри во Гевгелија.